за да може семејствата да ги користат активните мерки за поддршка и политиките кои што ги даваат ИПАРД 2 или Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство или програмата за рурален развој. Голема е бројката на семејства каде што апликациите се поднесени од жена, затоа што жените имаат предност при одобрувањето на тие апликации или добиваат повеќе поени при оценувањето на апликациите, меѓутоа сепак мажите се тие, тоа е на хартија, мажите се тие кои што сепак го водат бизнисот, менаџираат со бизнисот, а жените се појавуваат само како жена претприемач на хартија.